Добро утро и уште еднаш од тука на секој еден од вас ви посакувам благословена нова година. Нека Божјата милостива рака биде над секој еден од вас и над вашите домови, над вашите фамилии. Тоа е нешто кое што секој еден од нас најмногу го посакуваме. Темата за која што сакам да зборувам е нов почеток. Сме на прагот на една нова година и еден нов почеток. Вела дека постои такво уверување кај нас во нашиот народ, дека како ќе ти почне годината, така ќе те тера цела година. И сега за нова година најчесто тоа е како ударна вест кога ќе се роде ново детенце. Оваа година ни се роди женско дете, Евгенија, колку се сеќавам дека е името, и вела дека плодна ќе ни била годината. Па дај Боже да ни биде плодна. Имаме доста млади во Македонија, наместо да одат во туѓина, да бидат тука и да формират фамилии, да се, како што вели Библијата, да се плодиме, да се множиме и така да ја наполниме земјата. А на земјата има место за сите. Така не учи Библијата. Веќе ја започнавме новата 2026 година и ова е 4ти ден. Во новата година сите си посакавме едни на други добро здравје, многу успешни денови за учениците, успешна школска година, исто и за студентите, оние кои што се на работа, успешна работа и така натаму и така натаму. Зошто новата година во сите нас предизвикува чувство на оптимизам? Зошто тоа не се случува на 1 февруари или на 30 септември или така натаму? Зошто баш на нова година секој еден од нас имаме едно такво чувство на оптимизам? Зар на 31 декември толку многу нештата наеднаш се променуват? Или нешто друго е? Знаете дека ние од Бог создадени, човекот е создаден за добри нешта, за позитивни нешта, за оптимизам. Човекот не е создаден за пасивни нешта. Ние секој еден од нас посакуваме повеќе среќа, повеќе здравје, повеќе љубов и мајчија во предвид стварноста околу нас. Изгледа дека нашето битие во преминот од една во друга година го потиснува рационалното, дозволувајќи на мечтата и копнежот непречено да дојдат до израз. Тогаш во таа ноќ сите ние сме како мали деца. Секој еден од нас си посакуваме или сонуваме со отворени очи и мечтаеме за нешто подобро, за еден нов почеток. Замислете си само како би било чувството ако некој на новогодишната ноќ ти каже: јас не ти посакувам добро здравје, јас не ти посакувам среќа, јас не ти посакувам ништо добро во твојот живот. Зошто да те лажам, што ќе те лажам со бабини деветини? Желбите и онака не се исполнуват. Тоа е само илузија, тоа е само залудно. Символот на нова година е Дедо Мраз. И Дедо Мраз не постои, измислено од некои приказни, демек доаѓа од Лапонија, некоја измислена земја и така натаму и така натаму. Жал ми е да мора ова да го споделам со вас. Но секој од горе наведените зборови кои што ги спомнав претходно е вистинит. Зошто тогаш секој еден од нас инстинктивно одбива да ги прифати овие зборови и живее со надежта за поубаво утре? Затоа што надежта и последно умира. А сега добрата вест. Ние сме создадени да копнееме и да мечтаеме. Ќе ви спомнам тука на самиот почеток неколку мудри зборови. Нема совршено време за нов почеток. Има само денес. Што би направил поинаку ако денес е твој нов почеток?
Секој нов ден е покана да бидеш подобар, посмирен и похрабар од вчера. Уште на самиот почеток во Библијата се вели: во почетокот Бог ги создаде небото и земјата. Библијата започнува со овој прекрасен и возбудлив исказ кој не носи на почетокот од нашиот свет. И во овие неколку збора авторот ги поставува големите основни вистини дека има само еден Бог кој постоел уште на самиот почеток и дека целото создавање потекнува од него. И затоа и во Библијата се вели, запишено, Исус вели: јас сум Алфа и Омега, јас сум почеток и крај. Се почнува од него и се е од него и за негова слава. Ова е првиот од неколкуте почетоци кои што можеме да ги забележиме во историјата на човештвото или целокупно на Вселената. Имаме почеток на историјата на човештвото. Имаме почеток на гревот и на злата во светот. Имаме почеток на смртта и на страдањата. Имаме почеток на првите градови и на цивилизацијата воопшто. Имаме почеток на посебните Божји ветувања, на заветите кои што Бог ги склучи со личности кои што ги препознаваме и ги читаме во Библијата. Човекот исто така има свој почеток. Има раѓање, детство, созревање, нели? Човекот понатаму оди на училиште, се образува, имаме и почеток на брак, и така натаму, и така натаму. Ако првата книга на Мојсија е наречена создавање, втората книга можеме слободно да ја наречеме раѓање на еден народ, а тоа е израелскиот народ. Почетоците се во првата книга. Во првите 15 глави од втората книга читаме за нивното робство во Египет и нивното ослободување, за кое Бог им рече: овој месец ќе ви биде почеток на месеците, да ви биде прв месец меѓу месеците во годината. И јас верувам дека ова е и токму тој почеток, новата година за израелскиот народ, кога беа ослободени од тешкото робство. Но ќе видиме покасно за сето ова. Во еден момент после смртта на Јосиф, официјалната политика или официјалното уредување во Египет заборавија на оној кој што беше претходно. Беа непријателски расположени кон неговата фамилија. Тоа е Јосиф. Зарем е возможно да некој во Египет заборави за она кое што Бог го направи преку Јосиф? Зарем е можно сите оние дела кои што Господ ги заврши преку Јосиф да бидат заборавени од еден народ? Зарем е можно? Од ова можеме да заклучиме и да научиме една важна лекција. Луѓето брзо го забораваат доброто кое им е направено. Иако Библијата не навлегува во детали како дошло до тоа, благодарноста на египетските владетели се претворила во сомнеж и во омраза кон една одредена нација, кон Израел. Уште пред да добие син Аврам, Бог му рече: твоето семе ќе биде во робство 400 години. И уште Бог му вели дека на потомството по него ќе му ја даде земјата за тоа кога ќе дојде време. Ова ветување покасно Бог и го исполнува. Бог е верен и Бог си стои до својот збор. Бог не манипулира. А кога се наближи времето за кое Бог се заколна на Аврам, народот се намножи многу во Египет. Кога читаме Библијата, можеме да забележиме дека во Египет Јаков со својата фамилија дојде околу 70 на луѓе, а за 400 години, поточно 75 души, а за 400 години станаа многуброен народ. И ова беше нешто кое што премногу го исплаши египетскиот цар или фараонот. Ова беше нешто со кое што тој заедно, верувам дека со своите советници, се советуваа: овие ќе не надвладеат,
и овие ќе ја запоседнат нашата земја. Овие стануваат се помногубројни и еден ден ние апсолутно нема да имаме власт, ќе ја земат власта. Дали сето ова, јас си го преюдицирам, сето беше заради од целиот народ како мислење или пак од фараонот кој што си мислеше дека јас сум си на власт и сакам да си останам таму вечно на власт. И сега јас ќе го подбуцнам народот да направиме нешто или советниците, во негови раце било се. Тој имал власта над војската, над се оноа со кое што им му било дозволено да управува. И тогаш тој донесува одлука да овој народ да не продолжи да се размножува, ќе му дадеме се потешка и потешка работа. Во тоа време, кога ја читаме Библијата, можеме да забележиме каква работа работеле евреите во тоа време, посебно мажите. Им било дадено, им било наметното тешки работи да изработуват од кал и од трева плитари со кои што ги граделе ја граделе целата инфраструктура во Египет. Ги граделе огромните пирамиди кои што и ден денес се ставени во 7-те големи чуда, светски големи чуда. И тие пирамиди, ако имате можност само да погледнете од тоа време како ги граделе и како качувале материјал или камењи или што и да е, за да се направат тие огромни зданија, колку било потребно труд. Знаеме дека во почетокот немаше алат како што го имаме ние денеска. Денеска имаш кран кој што може и огромни блокови на камен да ги крене и да ги стави на врвот. А во тоа време имале некоја техника со која што ставале одоздола дрва и на дрвата каменот, ама замислите си такви огромни камени за да можеш да ги качуваш ред по ред и материјал да ставиш и да ја изградиш таа голема пирамида. Ако сакате, погледнете го тој материјал го има на YouTube, па ќе видите како биле измачувани и колку имало и жртви во тоа време од паѓањето или од било што кое што од тие тежини кои што можеле да му нанесат и повреди и рани и дури и смртни случаеви. Им давале работа со која сакале да ги уништат. Историчарот Јосиф Флавије ќе запише: египчаните ги тераа да прават долги и големи канали и да прават пирамиди. Но покрај таа тешка физичка работа која што им се наметнувала, посебно на мажите, нивниот број се повеќе и повеќе растал. Се повеќе и повеќе се размножувале. Неизвестно е колку долго траело оваа наредба, али знаеме дека се уште била и за времето на раѓањето на Мојсей. Во тоа време дошла и наредба, бидејќи во ова не успевало кај фараонот, тој донел наредба да секое првородено машко дете биде убиено. Оваа наредба, и кога се раѓа Мојсей, се уште е на сила. Тој, фараонот, сакал да машките да ги нема, за да не може да се размножуват и да се плодат и да се наполне земјата. Но и ова не му успеало. Еден маж и една жена се оглушиле на наредбата на фараонот. Решиле своето дете да го чуват, да го кријат. Но кога атмосферата се повеќе и повеќе околу нив се приближувало да бидат дознаени дека не можат повеќе да го кријат тоа дете, мајката дошла до идеја да сплете кошница ја намачкала и со асфалт и со смола и внатре го положила своето дете и го пуштила по реката Нил. И тоа детенце во кошницата
патувало по реката Нил и во еден момент се заглавува во трските токму пред дворот пред царската палата. Видете, јас се воодушевувам на сето ова, колку Бог е прекрасен и совршен, колку сите детали, како прецизно ги праве нашиот Бог. Гледајќи ја приказната за многуте јунаци во Библијата, за секој еден од нив, можеме и ние самите да се препознаваме во тие приказни. Како Бог толку прецизно го осмислува сето овоа, да преку едно бебе, кое што верувам дека Бог дозволил да се роде во таа и таа фамилија, затоа што ова бебе ќе биде посебно бебе. Ова бебе ќе порасне во човек, преку која што Бог во наредниот период ќе го направи она кое што Бог го намислил. Често пати и јас си размислувам во тој правец. Предходно, пред да го запознавам Господ, сум се движел по некои патеки за кои што сум сметал дека се добри патеки. Не го познавав Бог, но откако го познав Бог, сега ми стануваат работите многу појасни каков бил Божиот план. Секој еден од нас можеме да кажеме дека, уште, како што ни вели Библијата, дека уште пред било што да биде, Бог веќе те познал тебе. И Бог има план од тебе и преку тебе за Негова слава. Како и да бегаш, каде и да се криеш, Бог ќе го реализира својот план. Мојата порака до секој еден е не го одбире потешкиот пат, него ако знаеш и си свесен дека Бог те ставил во Неговата книга, во Неговите белешки, има план преку тебе, држи се и се повеќе труди се да влезеш во Божиот план. Цели 3 месеци мајката и таткото го криеа ова бебе, но не можеа веќе и мора да го пуштат. И се заглавува бебето токму пред портите на царскиот двор. И што е интересното тука? Вели Библијата дека во тоа време фараоновата ќерка излегува за да се капе во реката Нил. Зарем во царската палата, такво огромно здание, немало базенти и прекрасни купатила за таа да се капе во тие купатили и базенти, па морало сега да излезе надвор во реката да се капе. И како и да е, Бог си го реализира својот план. И таа жена забележува некоја кошница во трските и оде да погледне, и кога отвара, внатре дете. И тогаш, не знаеме колку патувало од својот дом до тука, тогаш вели Библијата дека бебето заплака. Инако не се слушал гласот. За цело време, додека бебето се движело по реката, неговата сестра, Миријам, оддалеку го следела патот на бебето на кошницата. Каде ќе застане? И сега кога фараоновата ќерка отвара, таа многу се израдувала на детето. А замислите си во кое време е. Кога има наредба од фараонот, од таткој, да секое првородено дете биде убиено. Каква е Божјата промисла? Бог дозволува да оваа жена го земе, најверојатно кај неа проработило мајчинството, и верувам дека и можеби и многу посакувала дете, и го зема ова дете од кошницата и сака да си го посвое. И тука е Миријам, веднаш доаѓа кај неа. Како дошла, како влегла во царската палата, не ни опишува Библијата. За да влезеш кај царот или во царската палата, верувам дека имало и стража. Господ и тука прави еден посебен пат. И дава понуда на ќерката на фараонот да ова бебе, за да добро расте, добро да се развива, добро е да пронајдиш доилка.
кое што ќе го дое. И дава понуда дека јас ќе ти најдам доилка која што ќе го дое ова бебе. А таа доилка е нејзината мајка. И царската черка или черката на фараонот се согласува со тоа и ова бебе беше одведено во неговата фамилија. И тука е прекрасна Божјата промисла. Бог не дозволи ова бебе да биде научено на културата на еден многу божечки народ. Туку ова бебе беше однесено повторно во неговиот дом, каде што ќе може во самите почетоци да го учи и јазикот на мајка му, да ја учи и културата и традицијата на својот народ. Колко е голем нашиот Бог. Јас навистина се воодушевувам од читајќи и погледнувајќи подлабоко малце во сето ова, колку нашиот Бог ги осмислил навистина сите овие работи и колку ни дава скапоцени вредности за мене и за тебе за да се држиме и да растиме во Него. Со вера мајката го криеше ова дете и сега Бог ја награди низината вера за да може со туѓи пари да го одгледа своето дете. Фараоновата черка кажа дека еве јас ќе го дадам бебето на доилка, а за тоа и ќе и платам. Колку ќе кошта јас ќе и платам. Чудни се патиштата Божи. Толку прецизно го планира сите нешта. Бог направи сепак бебето да расте покрај своите родители. Знаеме секој еден од нас дека и за мене и за тебе Бог има се испланирано. Неговата цел е секојаш да го познаеме Него како наш Господ и наш Спасител, да му веруваме целосно и да се вклопиме во Неговиот совршен план. Принцесата го крстила бебето со име Мојсей, што значи изваден од вода, и го дала на мајка му да се грижи за него се додека не го одбие од доењето. И тука можеме да научиме една голема лекција. Кога Бог сака нешто да направи за својот народ, секој што го започнува со човек. Требаше да најде човек кој ќе му одговара и пред да ги спаси израелците. Кога потпораснал Мојсей бил однесен кај царската черка која го посвоила, па така тој израснал и се образувал во царскиот двор. Египет во тоа време бил колевка на цивилизацијата. Египчаните биле специјалисти за геометрија, астрономија и за многу други науки. Мојсей беше научуван на многу науки, уствари Бог го испрати да се школува. И школувањето на Мојсей траеше 80 години. 40 години во Египет и 40 години во пустината. И тоа не беше само академско учење во Египет. Беше школуван на најдобрите академии во Египет, али тоа не го квалификуваше за Божјото дело. Во Дела 7 глава Стефан ни кажува дека тој беше силен и на збор и на дела. Бил јак човек, многу богат и образован во најнапредната земја во тогашниот свет. Но се уште не бил подготвен за да му служи на Бог. Денес многу христијани мислат дека можат да му служат на Бог затоа што имаат познавање од Библијата, способност за да музицираат или имаат многу пари, али не се во право. Треба да научиме лекција од Мојсеевиот живот. 40 години, најдобро што тогашниот свет можел да му даде, апсолутно Мојсей не го подготви за Божја служба. Али светот не го проголта. Тој требаше да биде спасител и тука се гледа Божјата волја за неговиот живот. Библијата ни кажува дека Мојсей се одрече од своето египетско богатство, од сета слава со која што можеше да се нарече и син на фараоновата черка. Како голем интелектуалец.
Едноставно, Мојсей реши да се понизи. И тој дојде помеѓу робовите. Еден ден, ни вели Библијата, Мојсей забележа како оние кои што биле поставени од фараонот за надзорници над градбите, ги малтретират евреите. И тогаш Мојсей многу се налутил на еден од тие надзорници и го убил. И мислел дека, го закопал во песокот и мислел дека ја завршил работата Мојсей, но во една кавга помеѓу двајца браќи евреи, тој решил да им помогне. И едниот од нив му вели, кој тебе те поставил да ти пресудуваш помеѓу нас? Зарем сакаш и мене да ме убиеш, како што го уби надзорникот? И ова беше еден удар за Мојсей и тој реши да побегне во пустината, каде што помина цели 40 години. Мојсей во пустината отиде по Божјо водство и во пустината мислам дека Бог го научи на многу важни лекции за неговиот живот, затоа што Божјиот план беше да ова дете, Мојсей, сега возрасен, биде оној преку кого што Бог ќе го ослободи Израел од робството. И следува еден нов почеток во животот на Мојсей. Сакам да ви прочитам еден краток текст од Библијата во Израел 2 глава, 23 до 25 стих. А по многу време умре египетскиот цар, а синовите израелски уште овкаа од маките и викаа, и пискотот нивни од тешките маки дојде до Бога. И Бог го чу овкањето нивно и се сети Бог на заветот свој со Авраам, Исак и Јаков. И Бог погледна на синовите израелски и се смили над нив. Следните 40 години Мојсей ги помина во пустината како овчар, пасејќи ги овците на својот дедо. Во еден момент, пасејќи ги овците, веќе кога во пустината Мојсей беше научуван на многу нешта, можеше да претрпе 40 години, замислите си во пустина и да пасиш овци, на какви се лекции Бог го има научено. Пустината е место, можам јас слободно да го кажам со мои зборови, место каде што секој еден од нас би требало да отидеме. Пустината е место на средба со Бог. Пустината е место каде што нашите срца ќе се излеват пред Бог во молитва. Секој еден од нас да си имаме едно такво пусто место и да молитвата ни биде нешто преку кое што ќе го спознаваме Бог и ќе се спознаваме себе си, ќе бидеме охрабрени, ќе бидеме мотивирани. Молитвата да не ни биде бреме, туку најквалитетното и најубавото време во едно деноноќие на секој еден од нас. Гледам и нашиот Господ Исус Христос на почеткот на неговата служба, после крштевањето во реката Јордан, беше одведен во пустината, каде што беше искушуван од сатаната. За овие 40 години верувам дека Мојсей помина низ многу тестови во својот живот. И верувам дека низ сите тие тестови Господ го изградуваше во една личност, која што сега ќе биде подготвена за да дојде повтор пат помеѓу своите и помеѓу браќата и сестрите и сега да го препознаат. Дека овој е оној кој што е изборот Божи и преку кого што Бог ќе не ослободи од овие тешки маки, од овкањето, од лелекот кој што ни се случува секој ден. Мојсей, движејќи се и пасејќи ги овците, во еден момент забележа грмушка како гори, а не изгорува. И тогаш од грмушката на одредено расстојание се слушна глас како вели:
Мојсей, до тука, соблече си ги обувките, сега си на света земја. Бог му проговори на Мојсей. Му се објави, кога Мојсей го праша, кој си ти? Јас сум оној кој што сум, му рече, јас сум Јахве, и тоа е моето име. Мојсей доби упатства дека сега ќе треба да се врате и назад, за да го ослободи неговиот народ од тешкото робство. Во пустината и јас и ти, ако сме близко до Бог и сме секогаш во молитва, можеме да ги добиваме најдобрите упатства, нашата вера се повеќе и повеќе да расте, да бидеме охрабрувани од Бог, за да може Бог да го спроведе својот план преку секој еден од нас. Во пустината многу нешта кои што ги имаше Мојсей мораше да бидат скршени. Мораше да биде прочистен како почист од прочистено злато за Божја слава, за да може Бог преку него да го реализира својот план. Кога ова го слушна Мојсей, колку интересно и сега следното, Мојсей сакаше да се изваде дека не е подготвен за да оде таму каде што Бог го праќа. Но можеме ли јас и ти, ако Бог не праќа некаден, да одиме, можеме ли со нешто да го убедиме, ако негова е волјата? Ако тој веќе замислил, можеме ли јас и ти со нешто да го убедиме Бог дека јас не сум тој кој што треба да одам таму и таму? Ние како луѓе имаме тенденција, ако се некои работи лесни, ги прифаќаме со леснотија. А кога е некоја работа потешка, тогаш знаеме да се изговараме. И наоѓаме некој друг пат за да го направиме она кое што треба да го направиме. Во овој случај Мојсей почна да му кажува на Бог дека јас не сум добар говорник, ама јас како ќе се појавам пред фараонот, знаејќи што се може да го снајде пред фараонот. И сакаше да се извлече. Но Бог е навистина совршенство. Не можеме ние апсолутно да најдеме нешто со кое што ние ќе му кажеме на него и ќе се оправдаме. И Бог му даде на Мојсей нешто со кое што му кажа дека ти си мојот избор, а со тебе имаш брат, нели? Имаш Арон, ќе дојде со тебе. Јас ќе ти зборувам на тебе, а ти ќе му пренесуваш на Арон и така ќе се направи тоа што јас го имам во план. Бог е господар на времето и во иднината ќе го стори она што го сторил во минатото и она што го прави во сегашноста. Бог му се откри на Мојсей на еден нов начин. Бог го извади Мојсей од водата и сега беше време да го извади народот од робството. Еден ден ќе не извади и нас од ова земја на робство. Бог сега по втор пат го испраќа Мојсей. Првиот пат не беше подготвен и не беше препознаен од својот народ, но овој пат е сосема подруго. Ова е навистина чиста Божја милост. Мојсей и Арон сега мораше да се соочат со фараонот, со египетскиот цар, со барање да му дозволи на народот на Израел да оде во својата земја, да таму да се поклони на својот Бог. И сега, како едва да ги чекаше фараонот, со расширени раце и реше, јас веднаш ќе го пуштам вашиот народ. Веднаш ќе го ослободам. Но не се случи такво нешто.
Но Бог е тука. Бог имаше своја замисла. И Бог ќе ја спроведе на било каков начин. И тогаш Бог пушта 9 зла, 10 зла, но на почетокот е 9 зла се, може би да речеме, во една поблага форма, која што многу не го чепкат срцето на фараонот. Во еден даден момент ќе го чепнат неговото срце, но за кратко тој ќе се врате назад. Повторно ќе се покае и повторно почнува и продолжува со малтретирањето. Но по 9 чуми кои што Бог ги пушти, знаеме, првото беше реката Нил ја претвори во крв, па после им пушти жаби, па скакулци и така натаму. Сето она кое што Бог им го пушти на египчаните не беа доволни за египетскиот цар, за фараонот, за да го ослободи народот. По 9 чуми Мојсей го предупреди царот за 10-та која ќе биде најстрашна од сите претходни. Тој му кажал дека секое првородено дете, кое што тој го направи, секое првородено дете, она кое што тој го направи во почетокот, првородено дете ќе биде убиено, но не само и тоа, дека и првороденото добиче исто ќе бидат убиени. И Бог му даде упатство на Мојсей да во најкраток можен рок го подготви народот за своето заминување. Ова за Израел беше новиот почеток. Од се ова што се случуваше во Египет, им научија и евреите една многу важна лекција. Можеа да научат за Божјата моќ, но и за неговата милост кон нив како народ одбран од Бога. Пред да удри последната чума, Мојсей му даде упатство на народот. Секоја фамилија да си најде јагне чисто, без недостатоци, без мана, и како фамилија од крвта од јагнето да ги намачкат и прагот и околу вратниците на влезните врати, и вечерта Бог ќе го пушти ангелот на смртта, и каде што нема да бидат забележани врати кои што не се намачкани со крвта на едно добиче, на едно животно, таму Бог ќе донесе смрт. Ова беше символ, животот на јагнето им бил ним подарен. Секое семејство што живеело во иста куќа, обележано со крвта на јагнето, била безбедна од ужасната моќ на смртта. Плач и лелек се расчул низ целата земја. Од секоја египетска населба, фараонот конечно попушти и му рече на Мојсей да го поведе својот народ и да замине. Народот на Израел конечно беше ослободен да ја напушти земјата на своето робство. И не само тоа што напуштија, туку и беа дарувани со злато, со сребро од самите жители на Израел. Добија и коли со кои што ќе можат да се превезуват до својата земја. Бог го направи сето она кое што требаше за овој народ. Овој народ кој што беше во неговото срце, по неговата волја, за да биде ослободен од робството. И што му кажа Бог на Мојсей? И Господ им рече на Мојсей и на Арон во земјата египетска, велејчи: овој месец да ви биде почеток на месеците, да ви биде прв месец меѓу месеците во годината. Тоа беше за Израел. Ако јас и ти сме дел од Божиот народ, како што ви спомнав и на самиот почеток, повторно ќе ви прочитам: нема совршено време за нов почеток, има само денес. Новиот почеток, и секој еден од нас сме се соочили со нови почетоци во нашите животи. Новиот почеток за Израел беше излезот од тешкото робство. За мене и за тебе може би најдоброто нешто кое што можеме да го памтиме е новиот почеток или новиот живот со Господ Исус Христос.
И секој нов ден, и во оваа 2026 година, нека ни биде еден нов почеток. Нов ден, нов почеток за слава Божја. Не да бидеме јас и ти прославени, туку да биде Господ Исус Христос прославен и воздигнат. Како заклучок, за крајот ќе ви спомнам уште неколку мисли. Преку историјата на Израел можеме да извлечеме многу поуки за нас самите. Како беа спасени израелците? Дали со своите животи или со добри дела? Апсолутно не. На кој начин сме спасени јас и ти? Дали со добрите дела кои што ги правиме? Дали со тоа што сме многу убави? Апсолутно не. Ние сме спасени и ослободени од робството преку крвта на невиното јагне, кое што се даде себе си за нашите животи. А тоа е нашиот Господ Исус Христос. Ние сме спасени и ослободени од вината на гревот преку крстот. Не преку нешто друго, само преку крстот. И ако Бог во својата промисла ни овозможи еден нов почеток, нека во тој нов почеток и во оваа нова година кажуваме нели дека Господ ни ја подари оваа нова година, еден нов почеток на една нова година. Во оваа година се повеќе и повеќе да се доближуваме до Бог и се повеќе и повеќе да бидеме храбри во она за кое што Бог не повикува да го правиме. Да бидеме маж или жена кои што ќе бидат на располагање за Божјо дело. Живеејќи без Бог, ние живееме грешен живот. Колку и да сме добри и правиме добри дела, без Исус, без да сме попрскани со крвта на единственото јагне, жртвено јагне, ние се остануваме во робство во Египет. И кога ќе извикаме кон Бог со цело срце, Бог го слуша нашиот вик и доаѓа и ни помага. Колку и ние да се оддалечуваме од Бог, Бог е тука за да ни помогне. Бог го слушна викот и лелекот на еден народ, на Израел, и го ослободи тој народ. Ние како Негов Божји народ сме повикани да се бориме во молитва со Бог и не само за нас, за нашите фамилии, туку и за нашиот народ. Бог е секогаш спремен да ни помогне за да не ослободи од робството. Нашиот народ не е свесен колку длабоко живее во робство со гревот. Но ако јас и ти сме одбрани од Бог и сме повикани да бидеме оние преку кои што Бог ќе му помогне на овој народ да се ослободи од робството. Патот на еден христијанин не е послан со цвеќе или со рози. Трлив е патот. Не е лесен. Но со Божја помош можеме секогаш да го направиме најдоброто. Ако сме спремни. Ако не сме спремни, секогаш ќе сакаме да се извлечеме од оноа кое што не сакаме да го направиме. Дојде и првиот предизвик пред Црвеното море кога беа ослободени Израел. Тоа беше Црвеното море, пред да биде кога се ослободи Израел од робството, дојде и првиот предизвик, Црвеното море. И се најдоа пред една голема пречка. Како ќе го поминат ово море? Може би ти си на самиот почеток во верата со Христос. Доаѓаат предизвици. Но знај дека со тебе е семоćниот Бог, кој што ќе те извади и од најголемиот непријател, ќе те ослободи. Само верувај му, довери се целосно на него. Бог го ослободи Израел со тоа што го отвори морето, го исуши копното и посуво поминаа. Но кога дојде непријателот, повторно вооружен, да го врати овој народ назад во робството, Бог, фараонот и целата војска ги затрупа. Бог е секогаш спремен и е покрај тебе. Верувај му дека е покрај тебе и во оваа година да го направи најдоброто за негова слава. Ќе завршам со стиховите од Исаија
43 глава, 18 и 19. Но вие не се сеќавате за поранешното и за некогашното не помислувате. Ете, јас правам нешто ново. Еве сега ќе се јави, заради тоа не сакате да го знаете, ќе направам пат низ степи, реки преку пустина. Бог прави пат за тебе и преку тебе за Негова слава. Амин.